Волонтерите, членови на Општинската организација Црвен крст Кочани, учествуваа на државниот натпревар по прва помош кој се одржа во Кавадарци и го освоија второто место. На натпреварот учествуваа по шест волонтери, а истиот се состоеше од три дела. Нашата екипа освои второ место во конкуренција од други 27 екипи. Ние се спремавме отприлика месец или два. Имаше голема конкуренција и сме задоволни со нашиот постигнат резултат. Прво место оваа година освои Општинската организација Чаир. Ние бевме второ место, исто како и лани. Се надеваме дека наредната година ќе го освоиме првото место. Натпреварот се одвиваше во неколку категории, односно во укажување на прва помош, дисеминација и забавен дел. Во делот на укажување прва помош имавме неколку пунктови каде што имаше манекени со исцртани повреди и ние, наша цел беше да им укажеме прва помош и да ги симулираме истите. А во делот на дисеминација имаше општо нешто за Црвениот крст, за неговото создавање, за функциите, како се во Црвениот крст, хиерархијата и слично. По тој повод учениците денеска остварија средба со директорот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов, кој им се заблагодари за успешното претставување на училиштето на државно ниво.